Почитувани граѓани, промените во Република Македонија се сѐ поизвесни. Поддршката за Стево Пендаровски во Неготино, а и во цела Република Македонија, од ден на ден е сѐ поголема. Опозицијата и Стево Пендаровски водат на сите анкети направени во изминатиов период. Затоа, за нас е разбирлива нервозата во редовите на ДПМНЕ во Неготино, на членовите, а пред сѐ на раководството на Унијата на млади сили на ДПМНЕ. Малку им беше што го нагрдија целиот град, лепејќи плакати на места каде што е дозволено и каде што не е дозволено. Буквално каде ќе стигнат. Па продолжија со своето вандалско однесување. Унијата на млади сили на ДПМНЕ, буквално во стил на хулигани, упаднаа во влезот на просториите на Општинската организација на СДСМ Неготино и со спреј ги ишкртаа зидовите. Сакаме само да ве информираме дека главниот организатор и реализатор на овие вандалски чинови е претседателот на Унијата на млади сили на ДПМНЕ во Неготино, Игор Јованов, член на Советот на општина Неготино, од пред некој ден и нововработен во Управата за јавни приходи, син на директорката на Домот за култура во Неготино. Почитувани граѓани, направете разлика и донесете одлука. Дали сакате овие настани да продолжат и во иднина? Дали ќе дозволите и во иднина хулигани да дивеат по улиците? Или пак сакате промени? Дали сакате да се променат вредностите на младиот човек? Дали сакате младиот човек да биде двигателот на напредокот и развојот на нашата држава, Република Македонија? Стево Пендаровски е сојузник на младите. Почитувани граѓани, вака повеќе не може. Не оди. Времето за промени е дојдено. Затоа, во недела, да го заокружиме бројот 3, да го дадеме нашиот глас за Стево Пендаровски за претседател на Република Македонија. Стево Пендаровски е човекот кој ќе ги донесе промените во Република Македонија. Во Македонија може подобро да се живее.